паѓа на памет кога велам македонска традиционална музика? За мене тоа се звуци на гајда, зурли, тапани, кавал, етно звуци и ритам во седум осмини. Со еден збор, синтезис. Нашето фолклорно богатство е навистина големо и нашата македонска песна е онаа низ која што е пренесена и всушност најголемиот дел од историјата на македонскиот народ. Бидејќи историјата, нели, во учебниците, ако ја пишуваат победниците, народот ги пишува песните, а песните се дојдени токму од приликите во минатото. Изворните инструменти, поготово кавалот, гајдата, зурлата, тамбурата, тапанот, изворната песна. Тоа е многу битно за нашата идна генерација, бидејќи стварно треба да си ја чуваме и негуваме нашата традиција. Музиката има јачина, не е битно они што дали го разбираат текстот. Музиката зборува се. Музиката е универзален јазик, затоа не е битно било од кој, од кај од светот. Сите треба да ја цениме културата и традицијата на еден народ. Богатството е тука, за било која традиција, за било која култура. Со одржани концерти во Европа, Америка, Австралија, Синтезис ја афирмираше македонската традиционална песна и во глобални рамки.